се надеваме дека уживавте во ова соочување, пошто ке следува и на интересното. Финалете. Кажавме во надпреварот за титулата на машкиот фуцел турнир, ке се сретнат средните училишта Методија Мителски Брица од Скопје и Гоце Делчев од Куманово. Ова се и нивните членови. За Гоце Делчев од Куманово со број 1 голман Андреј Величковски со број 12, неговиот колега Николче Спасевски. Играат уште со број 4 Филип Младеновски, со број 5 Марио Марковиќ, со број 6 Никола Ветковиќ, со број 7 Срдјан Стаменковски, со број 8 Бојан Стојковиќ, со број 9 Бојан Трајковски, број 10 Владислав Филиќ и со број 11 Драган Ѓорѓевски. Тоа беа играчите на Зоран Ивановски, а неговиот колега тренерот Димче Манчевски може да смета на овие играчи од Методија Мителски Брица од Скопје. Со број 1 голманот Ѓорги Стојковски, со број 1 голманот Ѓорги Стојковски, со број 2 Никола Ѓурчиновски, со број 3 Стефан Лазаревиќ, со број 5 Филип Стојчевски, со број 6 Тихомир Костадиновски, со број 7 Иван Ивановски, со број 8 Кристијан Филиповски, со број 9 Никола Вукановиќ, број 10 Кристијан Костовски и со број 22 Стефан Ѓорѓиевски. И овој пат правдата ќе ја делат Маријан Младеновски и Бојан Ивановски. До можноста да го прослават своето училиште и да ги демонстрираат своите квалитети во финале, се стига со упорност, талент и со вредна работа, секако добро и кога фортуната ќе се насмее кога е потребно. Еве кои се сретните средношколци за тренерите. За Гоце Делчев од Куманово во дуелот ќе тргнат во одбраната лево Драган Ѓорѓевски, десно Бојан Стојковиќ, во нападот лево Владислав Филиќ, десно Марио Марковиќ, меѓу стативите Андреј Величковиќ. За Методија Мителски Брица од Скопје во одбраната лево Тихомир Костадиновски, десно Филип Стојчевски, а во нападот лево Никола Вукановиќ, десно Кристијан Костовски. На голманската позиција Ѓорги Стојковски. Доколку ви се допадна првиот, препуштете му се и на најважниот фуцел дуел од гимназијалата во Охрид. Еве го и долго очекуваното финале. Се построуваат екипите и ја поздравуваат публиката во Билјанини извори, во црвени дресови. Фудбалерите од Методија Митевски Брицо, додека кумановци од средното училиште Гоце Делчев ќе бидат во сина комбинација. Најквалитетните две екипи секако ќе имаат честа да се борат за тронот во фуцал. Се е подготвено и надпреварот за титулата во фуцел на Охридската гимназијада може да тргне. Првиот напад за кумановци. Ги одбраа најдобрите, двајцата тренери имаат и од што да бираат. Ростерот и на двете екипи изобилува со квалитетни играчи, затоа и се токму во ова финале. Беше тоа прв обид на Ѓорѓевски, ако не се лажам, заврши крај голот на Ѓорги Стојковски. Еве, нов налет на кумановци, запрен сега Ѓорѓевци, а се обидува уште еднаш од далечина составот од Куманово, непрецизно и овој пат. Одлично додавање во длабочина, ситуација за Костадиновски, враќа тој назад до Костовски беше ова. Сега шут на Илич и тој крај голот, како и предходно Ѓорѓевски, има среќа на почетокот на надпреварот Ѓорги Стојковски, што не ја погодуваат неговата рамка на голот фудбалерите од Куманово. 2-1 во непрецизни шутеви за сега водат кумановци. Билјанин извори понуди одлични услови како за фуцел играчите, така и за кошаркарите, затоа што и машкиот турнир во кралицата на спортовите се одвиваше во оваа сала. Како што може да се забележи, има и публика која што ужива во ова финале. Вукановиќ, е неговиот удар, не стигна до Андреј Величковиќ, голманот на Гоце Делчев од Куманово, изблокиран предходно.
и ја смируваат повторно топката фудбалерите од Методија Митовски Брицо. Зборува веќе во повеќе наврати, прославија титули во секоја конкуренција во која што учествува, еве ги и сега овде играат во финалето и се со 50-50 шанси. А ако се земе тоа дека е почеток на надпреварот и се оди изедначено за сега да стигнат до нов трофеј. Славија веќе кажавме во женска конкуренција во футсал. Да видиме дали ќе успеат да се закитат со најсјајните одличија и во машка конкуренција. Тргнува доста изедначено надпреварот на стартот. Ако е за почетно запознавање и одмерување на силите помине доста време. Сега шут и мислам дека беше тоа на Марковиќ и овој непрецизен. Треба би да кон противничкиот гол има Кумановци досега, само еден скопскиот тим. Сепак сите непрецизни, тоа е за одбележување. Не беа ни искушенија ставени, се уште голманите на двата тима. Како и да се игра брзо, се игра доста динамично. Се бара шанса, меѓутоа и се чека грешка на ривалот. Мислам дека се тука некаде според квалитетот и двете екипи опасност е да се комбинира премногу затоа што секоја грешка, видовме и во надпреварот за третото место, се казнува. Овие играчи не го простуваат пропустот на ривалите во никој случај. Прави фаул во напад сега тимот на Гоце Делчев од Куманово, поточно Бојан Стојковиќ. Ке му го забележиме овој фаул на кумановскиот состав затоа што се бројат во улите, како што знаете, во футсал со пет ривалите изведуваат пенал. Еве ситуација сега, промашува Христијан Костовски. Може би беше ова на изгледната шанса, тој имаше еден шут предходно крај голот. Еве го вториот за него. Меѓутоа, ова е неизгледната шанса до сега на надпреварот. Пропушта да реализира и да го отвори резултатот. Костовски останува 0-0 во дуелот за титулата. Сигурно, малку ќе се подразбудат и кумановци по овој шут на Костовски. Изворедна можност имаше да го доведе својот тим во водство. Фудбалерот од Скопје, како и да е, ќе треба да се потрудат очигледно за да стигнат до ситуација да ја затресат мрежата на Андреј Величковиќ. Стојчевски сам против двајца, најде некако простор да центрира, сепак топка да завршува во рацете на споменатиот Андреј Величковиќ, а остави Стојчевски повеќе простор за кумановци во нападот, иако судиите се решија да ја прекинат играта. Очигледно се жали на повреда. Стојчевски мина крај двајца своји ривали и потоа беше истуркан кај голаутот од некој вид на скратен корнер, упати топка во опасниот простор на Величковиќ, овој ја прифати без поголеми проблеми, ќе биде заменет Филип Стојчевски. На негово место со број 7 влегува во игра Иван Ивановски. Иако Димче Манчевски се води како тренер на Методија Митовски Брицо, ке го препознаете Панче Акимовски, всушност главниот и одговорен во ово училиште, со тој предводник на сите табори. Топката заврши во аут, ќе биде тоа можност да ја вратат во игра. Фудбалерите од Методија Митовски Брицо го сторија веќе тоа, чека да се доближат ривалите за да почнат да организираат некаква акција. Беше пресилна ова топка за Костовски. Притискаат од друга страна доста високо фудбалерите на Методија Митовски Брицо, за разлика од ривалите кои што ги чекаат на својата половина скопјани. Костовски враќа до Вукановиќ. Вукановиќ запрен од Стојковиќ. И ништо, ја загуби топката Стојковиќ, а отстранува каква и да било опасност од пред својот гол токму Костовски. Топка напред, немаше овде фаул. Ивановски. Ивановски остава за Вукановиќ. Повторно Ивановски.
Руканович напред, кон Костовски, но интервенира на време на вистинско место е Маркович. Ќе биде тоа корнер за Методија Митевски Брица. Веќе изведен, Ивановски се закани, меѓутоа беше затворен. Втор корнер во серија. Го изведува повторно Костовски. Еве ситуација. Костадиновски изблохиран од Бојан Стојковиќ. Само аут, иако беше ова многу изгледна ситуација. Втора, значи поопасни се може да констатираме фудбалерите од Методија Митевски Брицо. Еве уште еднаш крајна топка Вукановиќ. Големо промашување. Никола Вукановиќ искористи грешка на Марио Марковиќ, кој се извинува кон соиграчите. Меѓутоа, големо беше ова промашување, многу непрецизен шут за Вукановиќ. Прв обид кон голот на ривалите за него, ќе мора да ги мести нишанските справи. Среќа на Андреј Величковиќ на голот на Гоце Делчев од Куманово. Веќе и потрошена една топка на Кумановци по таа сретна ситуација за нивниот гол. Костовски, додавање до Вукановиќ. Се уфрла таму од одбраната и чекаше да прими топка Стојчевски. Сепак Костадиновски, тоа се извинувам. И сега ова топка Вукановиќ веројатно за Костадиновски ја дистрибуираше, меѓутоа заврши таа во аут, веќе изведен за Гоце Делчев од Куманово. Вукановиќ ја освоја топката покрај Ѓоргевски. Еве го Ивановски, првиот шут во рамките на голот за Ивановски. Се истакна Андреј Величковиќ. Одлична одбрана, парада. Не видовме погодок, меѓутоа навистина интересна и возбудлива игра. Досега следиме. Се закануваат за волја на вистината повеќе скопјани. Меѓутоа чекаат своја шанса и Кумановци. Еве аут, топката може да биде уфрлена во опасната зона пред Андреј Величковиќ. Ја прима Костовски. Костовски, дали тој ќе шутира? Да. Крај голот. Веќе тредобит на Костовски, никако да ја погоди целта. Двојно повеќе ситуации и обиди кон голот на ривалите имаат скопјани, а еве го и првиот фаул за Методија Митевски Брицо, дури и жолт картон заработува Никола Вукановиќ. Се израмнија во оваа ставка, по еден фаул и двата тима имаат. Зборував 6 шута кон противничкиот гол до сега упати Методија Митевски Брицо, 3 Гоце Делчев од Куманово, од сите тие само еден прецизен, оној на Ивановски. Се биде сега таму Тихомир Костадиновски против ривалите. Во видите да ја охрене топката, прави фаул втор за Методија Митевски и Брицо од Скопје, ке треба да внимаваат. И продолжува играта, нешто повеќе од половина од првото полувреме истече. Како што реков, може би не видовме гол, меѓутоа видовме доста добра игра и од двете страни се гледаат дека се квалитативно изедначени. Еве сега, сепак играше со рака Никола Вукановиќ, иако веќе еднаш му успеа да украде топка на ваков начин да се закани кон голот на Андреј Величковиќ, беше непрецизен во таа ситуација, од страна сега таму напаѓа Ѓоргевски, немаше сила во ова негово додавање, не верувам дека упатуваше шут кон голот на Ѓорги Стојковски. И топката одново е во нозете на Кумановци, организира тие напад, Трајковски до Марковиќ, овој му препушта на Ѓоргевски, сепак тоа Илич, Илич шутира, му брани Стојковски. Еве прецизен шут, конечно и за Кумановци во рамките на голот на скопскиот тим. Дело на Илич.
Втор негов обид. Прв пат беше непрецизен. Се загледа добро Костадиновски, да видиме ке има ли можност да упати удар кон голот. Не остава топката да излезе во аут, токму Владислав Илич. Фудбалерот кој што имаше одлична шанса претходно да го совлада Георги Стојковски. По една одбрана и двајца да чувари на мрежата запишаа досега и Андреј Величковиќ од Куманово и Георги Стојковски од Медведи Митевски Брицо. Аут за Брицо, ќе го изведе Ивановски, враќа назад до Вукановиќ. Каква беше само таа негова шанса, верувам дека ќе ја сонува доколку се изроди нешто кое што нема да биде поволно за тимот на Методија Митевски Брицо. Спречен првиот налет во оваа акција на Методија Митевски Брицо. Сега ја се опира повторна акцијата Ѓоргевски, но ја губи ефтино топката како што и ја доби Стојчевски. Препуштен на Костовски, го бараше тој повторно Стојковски во нападот. Стојчевски се извинува. Еве го токму него. Успеа да исконтролира во дуел со тројца ривали. Филип Стојчевски топката и еве нова мирна акција организираат фудбалерите на Методија Митевски Брицо. Костовски до Вукановиќ. Вукановиќ се ослободува за момент од Марковиќ, меѓутоа исфрла овој во аут. Го носеше на греб, немаше што да стори повеќе. Изведува Стојчевски, Вукановиќ. Вукановиќ немаше што повеќе да стори, враќа до... Еве го Костовски до Вукановиќ, шут. Тор шут на Вукановиќ и овој пат непрецизен. Доколку ги броиме обидите кон голот на ривалите, 4 имаат, како што кажав досега, фудбалерите на Гоце Делчев од Куманово, 7 Скопјани. Со тоа што и двата тима само поеднаш беа прецизни, односно шутираа во рамките на голот на ривалите. Преостануваат уште 6 минути и 35 секунди за игра. Резултатот оној почетниот 0:0. Топка за Гоце Делчев од Куманово. Ја почнува акцијата Илич. Притискаат повторно високо фудбалерите од Методија Митевски Брицо. Се ослободува Илич од Вуксановиќ. Како иде, му подпомогна тука Стојчевски. Упатува Илич центар шут. Не стегна до топката Стојковиќ. Брани Стојковски. Многу слични презимиња вмешани во таа ситуација. Стојковиќ од Гоце Делчев, а Стојчевски и Стојковски од Медени Витевски Брицо, да не даде само до забуна, завршува во полза на скопскиот состав. Еве ситуација за Стојчевски, одигра одлично двојно додавање со Костовски и тој се посрамоти како и Вукановиќ предходно, уште едно големо промашување за Стојчевски. Ова е воопшто прв обид кон голот на ривалите. Беше и тоа предходно и за Вукановиќ, така што ќе им ги земеме во предвид и тие предуслови. Не можеше да ја стигне Ѓоргевски, сега оваа топка остава да излезе во гол аут сепак. Или аут, се едно во посете на Методија Митевски Брицо. Веќе изведен Ивановски до Костовски. Повторно Ивановски. Гледате разликата, додека Методија Митевски Брицо напаѓа и притиска длабоко во зоната на ривалите.
чекаат некаде или на половината, или малку понапред од центарот, фудбалерите од Гоце Долчев од Куманово. Нова корна сега од прв пат од спротивната страна за Скопјани. Ја изконтролира некако Костовски таа топка, меѓутоа нема опасност по овој шут на Стојчевски за голот на Андреј Величковиќ. Некако кога да падна сега темпото, по ние силни шанси и обиди на двата тима, како да го чекаат финишот на првото полувреме, одморот и советите на тренерите и двете екипи. Премногу предпазливо и калкулираат со тоа да не направат некаква грешка која што би можела да ги чини прескапо, може би и титула, затоа што гледаме дека се исклучително изедначени двата тима, што значи оној кој што кога веќе не може да создаде подобри шанси, повеќе ќе греши, тој ќе загуби. Се бори сега Вукановиќ со двајца, но не траеше долго тој негов обид. Краде сега Стојчевски топка, враќа до Вукановиќ со финта. Интервенира Андреј Величковиќ одлично по на одбрана. Еве сега и далеку од голот истрчува за да го зачува празен. Празна својата мрежа, односно. Малку непромислено сега, не знам што сакаше да стори Ивановски, пова додавање од аут на Вукановиќ, како и да е аут сега дури на спротивната страна диаметрално. Ќе биде тоа шанса да се уфрали топката во просторот или корнер сепак. Не, ќе го врати и судијата. Ово изведување на аут линијата, а не од корнер. Ќе го стори тоа Марио Марковиќ. Може би се правеше малку наивен, како и да е. Немаше уфрлање на топката во зоната опасна пред Стојковски. Враќаат назад фудбалерите од Куманова, со тоа отвараат и шанса да ја загубат топката пред својот голман. Еве повторно аут диаметрално спротивна нова страна. Вукановиќ одново ќе изведува директен шут сега кон голот на Величковиќ. Одбрана втора на Марио Величковиќ, а прв прецизен шут за Вукановиќ. Ево Вукановиќ одново, сега како да се подразбуди, изнудува корнер Вукановиќ, му се извинува Марковиќ, може би имало и фаул во таа ситуација, не реагира судиите ништо во таа насока, само корнер. Ивановски се уфрла, од другата страна Стојчевски, и сега имаше среќа Величковиќ, што пред него стоеше Бојан Стојковиќ, тој ја изблокира топката во корнер, одлична ситуација беше ова за Стојковиќ. Во низа неколку обиди, повторно Ивановски, и тој е прецизен, меѓутоа трета интервенција на Величковиќ. Напори, прави силни усилби во финишот на првото полувреме да поведе составот на Методија Митевски Брицо. Најпрво, одлична ситуација на Стојчевски, 100%, потоа и на Ивановски. Најпрво одбрани Стојковиќ, а потоа и Величковиќ голманот. Може да бидат среќни кумановци што е 0-0 во финишот на првиот дел. И натаму форсираат пресинг Скопјани. Еве сега аут, сепак ќе биде тоа за Гоце Делчев од Куманово аут. Беше тука судијата и следеше, меѓутоа сега им го доделува на Скопјани, како да бил нив и на почетокот. Беше топката пред аут линијата, а не зад како што треба да биде. Костовски уфрла прекусо, но не ни помислува да тргнат во напад кумановци. Тие, ми се чини, со поголема желба го чекаат полувремето и се бранат главно во овие моменти, а почувствува шанса дека може да искористи нешто во овие последни мигови на преварот Методија Митевски Брицо. Или сепак нема да има време, како што гледате. Не се мотивирани ниту едните, ниту другите, вакви шутеви на Костовски се пред се изнудени. Јава е сирената која што означува крај на првиот дел. 0-0 е, не дека не видовме шанси, меѓутоа ќе почекаме за погодоци.
Да се надеваме дека ќе видиме голови во вториот дел. Има доста шанси и двете екипи пред Семето Димитевски и Брицо по оној блицкриг во финишот на првото полувреме. Дури 12 шута упатија кон противничкиот гол. Од нив 4 прецизни во рамките на рамката која што ја брани Андреј Величковиќ. Од спротивната страна само 4 обида има фудбалерите на Гоце Делчев од Куманово. Еден прецизен. Три пати мораше да интервенира Величковиќ, еднаш тоа го стори неговиот колега меѓу стативите на спортивната страна, Ѓорги Стојковски. Сето тоа, да се надеваме, ветува возбудлив интересен натпревар и во продолжението, меѓутоа очекуваме погодоци. Видовме се и добри потези, има истории и обиди, секако и грешки, по кои што се обидуваа да добиат нешто повеќе двете екипи, како и да е, не видовме погодоци. Мируваат мрежите за сега. Да се надеваме дека тоа ќе се смени во овој втор дел. Од надпреварот за титулата. Финале следиме на крајот на краиштата. Ги полнеа мрежите на ривалите да стигнат до овој надпревар. Овие две екипи се покажаа на вистина ефикасни стрелците. Меѓутоа преголем е влогот овој пат и се обидуваат пред се да не погрешат и двете екипи, а потоа да реализираат. Можам да кажам, според она како што игра пред се во вториот дел од првото полувреме, помалку калкулира фудбалерите на Методе Димитровски Брицо, меѓутоа еве како и во првото полувреме на самиот старт и на второто, првата шанса поизгледна ја имаат Кумановци, беше тоа шут на Стојковиќ, непрецизен. Прв за него, воопшто на надпреварот. Бојан Стојковиќ и не играше премногу. Не се знае игра во првото полувреме. И Кумановци сега како да се помотивирани во продолжението. Иако, како што неколку пати веќе може би и сум здодевен, тоа само отвора повеќе шанса излез за грешка или простор за некаква полуконтра или контра на ривалите. Да го забележиме само и шутот на Стојчевски од Методија Митевски Брицо и тој непрецизен. Трет пат се обидува кон голот на ривалите, само еднаш беше прецизен, два пати не. Два фаула направија до сега фудбалерите на Методија Митевски Брицо. Еден нивните ривали од Куманово, од средното училиште Гоце Делчев. Ова нема да биде заведено како фаул. Иако се жалеше Костовски дека тоа било случај само аут. Вукановиќ одличен во одбраната. Одигра цврсто против Стојковиќ. И сега од огромна далечина, како беше само овој обид на Костовски. Мислам дека не го очекуваше никој, најмалку Андреј Величковиќ. Како и да ја допре топката за да заврши таа во стативата, од својата половина се закане и шутираше прецизно. Костовски извонреден шут за него. Поние 4 непрецизни, ова е прв во рамките на голот. А еве сега уште еднаш. Стојчевски сега се закани. Две 100%-ни ситуации на стартот на вториот дел има Методија Митевски Брицо, како што заврши така и почнува. Еве уште еднаш, сега Стојчевски се обиде. Се редат како на филмска лента шансите на Методија Митевски Брицо. Најпрво Костовски, едва и спаси жива глава Величковиќ, потоа и Стојчевски, еве го уште еднаш. Стигна дури до 6 одбрани Андреј Величковиќ по овој блицкрик, уште еден на Методија Митевски Брицо. Решени се да победат скопските футсал играчи, да видиме што ќе се изроди од овој притисок. Може да биде задоволен Андреј Величковиќ и неговиот тренер од ефектот за сега. Неколку шанси во низа, 3 избројов прецизни шута, 2 на Стојчевски, 1 на Костовски. И еве сега Илич колку да парира на ривалите и тој се закани. За Илич, трет шут, втор во рамките на голот, брани Ѓорги Стојковски.
добива на темпо и на жести на овој надпревар. Мислам дека се случува тоа токму кога е најпотребно. Аут за Гоце Долчев од Куманово. Илич му препушта на Марковиќ. Се ослободува Ѓоргевски, меѓутоа не ја исконтролира најдоброва топка. Гол аут ќе му припадне на Стојковски. Пона Бура и ревија на шанси на Методе Митевски. Брицо сега повторно се смири океанот. Нема бранови. Вуканович одлично штопува топка и се заканува и еве гол. Еве погодок, може би почекавме некаде околу половина час, 28-29 минути, меѓутоа вредеше. По додавање мислам дека беше на Костовски, одлично награди ја прими топката Вуканович, ја смири, си создаде сам шанса против двајца ривали и го совлада одличниот Андреј Величковски. По шест успешни интервенции и одбрани, конечно капитулираше голманот на Кумановци. Еве гол за Вуканович, тој имаше 4 обиди претходно, само еден прецизен кон голот на Величковиќ. Еве конечно поводок. 1-0 води Методија Митевски. Брицо, сега ова би требало да смени многу на надпреварот. Ке се преориентирали кон дефанзива, скопскиот тим да го брани овој резултат, а не му преостанува ништо друго освен ова што го гледаме на кумановскиот табор. Или се обидува да нападне, да најде простор да упати шут кон голот на Стојковски, спречен во првиот налет кумановскиот состав. Нема веќе што да се калкулира, да се чека грешка на ривалите, мора да се нападја. Овој резултат не му оди во полза во никој случај на кумановскиот тим. Титулата е во прашање, таа е во едната рака на скопскиот состав. Реков половина час игра, чекавме да видиме погодок и беше и време. На крај тоа ни го возможи Никола Вуканович. Стојчевски, мислам дека обидувајќи се да најде простор да мине некако крај гола од линијата, ја исфрли самиот топката, тоа го констатирали и судиите. Не стигна топката до Илич. Костовски ја запира таа акција. Костадиновски. Аутот ќе биде за Методе Митевски. Брицо и покрај негодувањата на кумановци. Првиот оној иницијален шок го пребродеа. Кумановци се обидуваат да сторат нешто повеќе, меѓутоа одолеаа на тој пак иницијален бран напади скопјаните. Еве сега по слична рецептура се обидува да се заканат кон голот на кумановци фудбалерите од Методе Митевски. Брицо интервенираше Величковиќ далеку од својот гол и овој пат го стори тоа еднаш и во првото полувреме. Одстранува бескомпромисен е каква и да било опасност од опасниот простор пред него. Во дуел со тројца Костовски ја губи топката. Стојковиќ. Стојковски исфрла во аут. Костовски се извинува. Уште еднаш интервенира Костовски, овој пат корнер. Стојковиќ ќе го изведе. Шут, меѓутоа премлак беше овој обид на Марио Марковиќ. Еднаш непрецизно во првото полувреме стрелаше кон голот на Стојковски, сега иако прецизен, само како да ја забележи третата интервенција Ѓорги Стојковски, втора во проложението, еднаш интервенираше одбрани во првиот дел. Стојчевски кон Костадиновски, меѓутоа овој лесно ја продава топката, ќе биде тоа аут за Илич. Но и натаму Методе Митевски Брицо притиска. Гледате каде се најде Илич,
да се брани. И тоа дава резултат за сега. Се игра на половината на Кумановци. Губи топка сега Илич. Се справија со Кумановци, фудбалерите од Методи Митевски и Брицо, иако се очекуваше може би по остар напад, по жестоки обиди за да се изедначи. Е, сега еден, колку да се рече, обид на Марковиќ од далечина. А ова е доста изгледно. Вукановиќ, стрелецот на гол, шутира непрецизно. Доколку е ова фаул, а после изгледа е, тоа е трет за Методи Митевски и Брицо. Ќе мора да бидат внимателни играчите кои што имаат предност во продолжението на дуелот. Аут за Кумановци. Илич трча по топката. Некаде на средината на теренот ќе мора да изведе. Се уфрла Стојковиќ. Меѓутоа ја прими топка да Ѓоргевски и ја губи. Како од него да излезе, меѓутоа не се обазира на негодувањата на Скопјани. И каков шут сега на Илич, се обиде и претходно два пати беше во рамките на голот, а сега и прецизен, значи имаше и предупредувања за Стојковски, а ова беше вистинска бомба. Во аголот, по изведениот корнер, неодбранливо. Владислав Илич го изедначува резултатот по некои 34 минути игра. 1-1 е во финалето на футсал турнирот од Охридската гимназијада по голот на Владислав Илич. Како што кажав, имаше три обиди предходно, два пати прецизен, еднаш не. А во четвртиот, каква бомба, силна и прецизна реализација за Илич. И сега се одново. Истото кое што го следевме од претходно. Повеќе внимание да не се погреши и во одбраната отколку кон нападите. Еве го стрелецот на голот Илич, се заканува уште еднаш. Сепак непрецизен овој пат. Може да биде мирен Стојковски, три пати одбрани, меѓутоа овде дури и да имаше помош од некој од играчите, немаше што да стои повеќе, едноставно пресилен и препрецизен беше тој шут на Илич. И натаму не се откажува Методија Митевски Брица од пресингот, а тоа дава можност и повеќе простор, освојува топки. Сега одбрани Величковиќ, седма одбрана за него, победот на Ивановски. Ивановски малку шутира, меѓутоа кога го чини тоа е многу прецизен. И уште еднаш каква шанса сега за Костадиновски, се посрамоти, не очекуваше дека ќе стигне топката до него. Налети на Вукановиќ. Се обидува сега со сите сили повторно да се врати удобно име во предност на фудбалерите на Методија Митевски Брица од Скопје. Меѓутоа низа од три шута, прво Ивановски, потоа и Костадиновски, иако тој промаши, топка не ја очекуваше. На крајот и Вукановиќ, може да биде среќен Величковиќ што по седумте негови интервенции уште еднаш не ја вадеше топката од својата мрежа, еднаш мораше, веќе беше принуден да го стори тоа.
Vukanović, balon topka, Kon Stojčevski, Miren i Buden Veličković, osma intervencija za njega. Nemaše li ovdje faul, ne velat sudijite. Samo korner za Goce Delčev od Kumanova. Četiri, dosta dobri šansi, vidovme sega, iako može da bidat i malku po opasni futbalerite od Skopje, pred se zborovom za Костадиновски, кој што веројатно имаше неизгледната, тогаш не беше бранета мрежата на Величковиќ, меѓутоа тој некако не ја очекуваше топката и затоа на 5,5 минути пред крајот и натаму 1-1. Илич. Враќа назад Илич до Стојчевски. Сепак тоа е Марковиќ, извинувам. Илич. Сега мирни на својата половина фудбалерите од Методи Димитровски Брицо. Илич, простор за него. Не треба да му се остави премногу. Премногу простор. Уште еден прецизен шут брани Стојковски. Четврта интервенција за него. Дури 7 пати Илич се закани кон голот на ривалите. Три пати непрецизно, три пати прецизно. Секако 4 пати прецизно ако се земе предвид и погодокот. Фаулиран сега Илич. Од Ивановски, и ако не се лажам, тоа е и жолт картон за него. Се бори Вукановиќ или не, тоа е сепак Ивановски, се избори за аут, изведен од Костадиновски, еве го Вукановиќ. Главно овие играчи го понесоа товарот и во двете екипи со по една до две измени. Немаше простор, не дозволи изненадување и повеќе погодоци во собствената мрежа, ниту еден од тимовите, за да видиме и некој играч повеќе. Илич кон Марковиќ. Овој некако се снајде и ја упати топка да повторно до Илич, а шут беше ова на Бојан Стојковиќ непрецизен. Само втор за него и двата во второто полувреме. Мирно сега, дали ќе го чекаат крајот двете екипи? Ако предходно беше опасно да се прими погодок, што да кажеме сега, преостануваат уште некои 2-3 минути да се игра. Погодок во која и да било мрежа, мислам дека ќе го качи со едната нога тимот кој што ќе реализира на тронот. Така што не верувам дека ќе си дозволат и премногу нешто во нападот. Ова е обид на Костовски, непрецизен, бара корнер, не го добива, не блокирал Стојчевски, велат судиите. Шести обид беше ова на Костовски, само еднаш во рамките на голот на Величковиќ. Дали ова фаул? Да, фаул прави Костовски. Да видиме и судијата се интересира кој е поред. Мислам дека е четврти. Веќе следниот ке значи пенал за Гоце Делчев од Куманово. Е сега уште помалку простор за грешка имаат Скопјани. Илич го бара Стојковиќ, не стигна топката до него. Ја исфрла во аут Ивановски. Или не? Да видиме на кому ќе му припадне аутот. Ивановски ја бара топката таму. Меѓутоа судијата ќе каже како што се редат играчите, сепак ќе биде тоа аут за Методи Димитровски Брицо. Вратена назад на својата половина ова топка, прецизен шут на Костовски. Претходно не овој пат, да,
Девета интервенција на Величковиќ. Од огромна далечина се обиде сега Костовски. Тој Вукановиќ, ударните игли сега во одбраната и од таму се закануваат кон голот на Величковиќ. Се бори Ивановски, губи топка од Марковиќ. Меѓутоа тука е да затвори Стојчевски, дуелот на двете петки му припаѓа на она од Методија Митевски Брицо Скопје. И Вукановиќ ќе ја враќа топката во игра, напред бара некого кон Костовски, меѓутоа на место е Илич. Обицеја на Ивановски, 10-та одбрана на Андреј Величковиќ. Доколку остане вака резултатот или ако триумфира комуновскиот состав, тој ќе биде еден од јунаците секако покрај стрелецот на првиот гол Илич и евентуално оној што би го постигнал и победничкиот. Еве го Илич, простор за него, Вукановиќ не дозволува да биде тоа закана за неговиот голман Ѓорги Стојковски. Нема уште многу да се игра. Кога мислев дека ќе ги чекаат пеналите и двете екипи, тие се закануваат кон головите на ривалите. Оставава топка да излезе во аут. Ѓорги Стојковски за да заврши над преварот со Миролјубиви 1-1. Сепак видовме добри шанси и на двете страни. Видовме и по еден погодок дело првиот на Вукановиќ, вториот изедначувачкиот на Илич. Меѓутоа ќе решава тука пенал рулетот. И сега предиспозициите велат дека ќе има по две серии и кој ќе биде поуспешен на крајот ќе може да ја слави титулата. Како и да е, почитувани гледачи, ќе мора да се извиниме затоа што токму во подготовките за пеналите кои мислевме дека ќе траат малку подолго, земавме изјава од председателот на Федерацијата на училишни спортови на Македонија Александар Туфекџиевски. И затоа пропуштивме некоја од сериите, всушност ги пропуштивме трите шута на гол почетни, ке го проследите само четвртиот, со тоа што два пати промашија фудбалерите од Куманово, а еднаш погодија фудбалерите од Методија Митевски Брицо од Скопје и ке имате можност да го проследите. Еве го обидот на Тихомир Костадиновски и тој го погодува победничкиот пенал за големо славје на Методија Митевски и Брицо, по кое што уште една титула ќе смести во своите витрини спортската гимназија. Секако, тука сега можеме да зборуваме за среќата, затоа што заслужија да се радуваат и двете екипи во овој надпревар. Најдобро е што го гледаме ова, ферплей, на крајот и подадена рака, затоа што е тешко по еден вака изедначен и извесен надпревар да се подаде рака кон ривалите. Секако мора да констатираме дека заслужено ќе беше кој да триумфираше, како и да е малку повеќе среќа во пенал изведувањето на пеналите. Во пенал рулетот имаше спортската гимназија и затоа слави со вкупни 3-1, откако по регуларното време по 40 минути 1-1 беше резултатот на семафорот. Честитки уште еднаш за новата шампионска титула и во футсал турнирот на Методија Митевски Брицо. Браво и за Гоце Делчев од Куманово за вице шампионското место. Тоа беше и финалето, среќата ги следи храбрите. Овој пат тоа беа Скопјани и еве сме пред пригодната церемонија за доделувањето на трофеите, одличијата и дипломите. Одлична можност за да резимираме, трето место на футсал турнирот за домакините за тимот од средното училиште Ванчо Питошевски од Охрид, честитки. Големо браво за втората позиција за Кумановци. Може би заслужи да се најде на врвот, како и да е, ќе има мотиви кон што да се стреми средното училиште Гоце Делчев од Куманово. И првото место, шампионскиот трофеј славата, резервирани повторно за средното училиште Методија Митевски Брицо од Скопје, беа блиску овој пат да му дозволат на ривалот да се радува во финалето. Среќата вмеша прсти и се во полза на прваците. Честитки за нив, со предводникот и со еден од фудбалерите за импресиите од триумфот и турнирот. Јас сум Ѓорги Стојковски, четврта година. Честитки за титулата. Ја очекувавте ли, тешко ли беше да се стигне? Очекувавме да побериме, но надправа, одлична надправа беше, пеналите си одлучија своето.
Добро, значи штом заврши 1-1 сигурно било неизвестно, меѓутоа на пенали сте победиле. Општо турнирот, дали сте задоволни, очекувавте ли таков успех, се планираше ли да бидете први? Задоволни сме од надпреварата, очекувавме успех. Се така се заврши добро. Општо овие 3 дена си поминали убаво овде во Охрид, дали организацијата ти се допаѓа? Да, да, одлично беше се, имаше залаби приватно за нас од гимназијата. Вие традиционално учествувате на завршниците, така освојувате медали? Да, секоја година. Секоја година. Ова е мотив веројатно за едните генерации да продолжат за вас, зашто ти си четврта дне остана. Да, па се најубаво и посакувам на сите имајат пена што се помали од нас и да продолжат само така. Оваа титула во фудбал, па и во фудбал, и во фудбал е најпрестижна, не по само по моје мислење, по мислење на сите колеги, затоа што нашиот фудбал е застапен во сите градови во нашава држава. Навистина игравме едно полуфинале кое што беше врв капак на све. Ова финалето сами бевте виде сведоци да беше рад, не виден во буквална смисла на зборот, значи не се знаеше до последната секунда кој ќе биде 1-1 самиот резултат збори вика дека имало тука голема борба. Честитки за противниците, затоа што за секоја е надпревар и за една треба двајца противници за добра утакмица и ова го имавме ние на финалето и навистина све честитки за другите, а секако за моите ученици уште поголема. Општо задоволни ли сте од трите дена како помина на сите борилишта каде што учествувате организацијата? Вака, јас бев еден од тие поборниците кои што навива градот Охрид да биде тука застапен за нова државни спортски игри, затоа што навиде долго време градот Охрид не беше застапен овие наши надпревари и навистина после толку голема абстиненција градот Охрид и луѓето дечките што го ова организира со секогаш некој ќе најде некое вакно во јајце, меѓутоа дечките секоја чест со сместувањето овдека што ни пружаа услови за работа, навистина го положија испитот и се надевам дека Охрид се враќа на голема врата и ни потребен Охрид да, и за надпревари и за такмичење и така натаму. Очекувањата се дека вие секогаш ќе бидете во врвот меѓу недобрите, меѓутоа ова титулите дали се мотив повеќе да се работи како со младите ученици така и за нив да освојуваат година. Во право сте, морам да го констатирам тоа, навидена на Лембрија нас секоја титула ми е поважна, она што ќе дојде уште поважно од ова, навистина ќе освоиме, еве ние сме нашата екипа сме веќе во 6 финалиња, верувам дека бар 5, односно сите 6 ќе освоиме како училиште со Државно спортско училиште, меѓутоа тоа можеби така изгледа навидум дека лесно ќе добиваме нова. Вие бевте свироци, значи одлучуваа пенали, значи секој можел да победи, ме разбирате? Значи секоја титула ни е посебно драга, наредната уште подрага и така натака се надевам дека идните генерации, јас сум више при крај на моите сили и можности и способности, има други дечиња што ќе работат и нови генерации, се надевам дека овој тренд на училишниот спорт кој што го залага нели државата на Република Македонија сега со формира нови спортски школи, се надевам дека уште поголем квалитет ќе спадне добиени наши дечиња кои што треба да не претставуваат и во репрезентативни селекции. Ви ги овозможивме и се надеваме дека уживавте и во футсал мајсториите на македонските средношколки и средношколци. Од забележаното од гимназијата во Охрид преостанува да се дружиме уште со кошарката. Недобрите машки и женски екипи кои ја одбрале кралицата на игрите ќе бидат во фокусот следната недела. Ви закажуваме дружба со нив, а до тогаш останете со програмите на македонската радиотелевизија и со нашиот канал на YouTube за сите претходни изданија. Од луѓето кои што ви ги овозможуваат, спортски поздрав и секое добро.